Poštovana kraljice Kleopatra, božemska, božestvena, vozvišena, magična, čudesna. Poštovana kraljice Kleptopatra, vošlosana, magična, božinovska. Dosta mora im otep. Ne me povtoruj, ke te mumificiram. Le, ke me mani, ove ke me otepa. Of, of me boj. Št! Ke mi go razbudite, bak, samo ke mi go razbudite. Леле, ако ве фата, шо ке ви направ, ке ве фрла на крокодилите? Леле, не, не знаеш ти колко ми се гади мене от крокодили. А ако ми се лоши, а не можам да повратам, помислувам на крокодили и одмак ги повракам. Оф, овдържи ме. Кажувайте сега во шо е работата, да се види правдата. Еве Аска, сам дойдев на ние да барам два дена отсутство. И две ноки. Доста мора има теб. Абе, две ноки, ке ме натера да работам пешачки да цртам во три сато. А, и две ноки. Зашто се задобијав со повреда на работно место? На телесно место. И како? Е, како? Комеак на понога си ги видев, сите богови си ги видев. Е, абе, шо правите таму, улај, вие работите ли очите си имајте? Е, не беше во окото, во ногата беше. Арно, кјути ногата, ами ако беше таму окото? А ти... Жежа, што бараш два дена? Е, миследва, заради донатирене крв кралице Божиноска. Овај, кога удрев со камено по нога, изгубе крв, морав да му пружам прва помош да му пружам. И му донатирав крв, да му донатирам хепатито, да му донатирам. И му крачата. А жешто му го фрле камено? Е, не ми го фрле, ми го истркала. Му го истркалав, му опласирав за да оклеса. Е, а оти не го туре нарамо. Е, ами јас истото му реков, Клептопатра, му реков, море има теб, оти не го туре нарамо. Е, да му турам на нефрие да му турам. Рамо ми е брато, сестра ми, што зборваш така? Леле, живи Озирис, ке ме фрла на крокодилите. Е, не, леле, сугаро, ќе ми споврати, диши, море, диши, умрен. Е, олај, кажувајте дока е палатата, оти ке ме проколна за цела вечност. Леле, Нема божествена. Нема. Е, како нема, море, улај, шо нема? Аме материјалите? Кажи ти! Материјалите и за трупавне. Шо? Направивне тирамису. Пирамида, улав. Пирамида, улав. Е, каква пирамида, улај, а не требаше салата да правите? Палата. А јас кажа, шо речев? Па шо речев? Арно рече, море, има теб. Арно си рече жената. Палата, палата. Ти, саде се упикаваш, море. Требаше да правиме палата, ама овој умренио ги продаде сите скелина за старо железо и продаде. Немаше на шо да се качуваме, на обелиско да го качам и моравме да и затрупаме. Тој шо лажи, да му се искриви кецо забо, да му влагни во носо и да му го извел като од овца. Лажи, во шлосана, лажи, не украде фјаска. Сакаш да ти најдам двајца очевици шо те виделе? Сакаш јаска да ти најдам двајца очевици шо не ме виделе? Шо се ќори? Леле, живи Озирис, ке ве фрла на крокодилите! Другар, леле, ке исповрати, с другарчето ке исповрати. Е, вие двата, море тебе те прашувам. Како може овој умрениот толку скелина сам да укради? Ами, ти божествена мислиш, овај умрениот знај да рачуна, а едно, а сто, исто му се фака. И туре, нарамо. Да му турам на нефрие, да му турам. Ти рече, фрамо ми е, шо ми го меша, брат ми? Е, море, улај, нарачав палата. Шо да празе со то пирамидата? Шо сакаш? Ево, неа може да, например, да си чуваш. Што ти е најмило? Мумија. Ај, тегла со мед и сливи. Лешници. Орей. Стари окауч. Старите твоите. Мајка ти, татко ти да почива. Ви улај сте. Ако па толку не сакаш, дај некоја банка, ке дојме два тројца мајстори, ке ја размонтираме, ке ја однесиме на отпад. Ке однесиме на отпад. Е, како ке ја размонтирате, море, улај, како? Е, како? Ке ја туриме на рамо и... Да му турам на нефрие, да му турам ти речев, шо го мешаш, рамо ми е братче од сестра ми. Леле, Божиноска, кажи му. Леле, живи Озирис, ке ве фрла на крокодилите. Демија. Е, па, ви го разбудевте, макцаво. Леле, ко ке се врата. Леле, шо ке ве најди?
Достамо регулатор. Ова умрената не дава поќе пари. Бадијала ме акна понога. Да те одакнам, а? Ако сакаш. Пари нема пари. Пари ти поделивне. Ајде, земај са шо ти фаќа толкото од овце и да бегаме. Дурне се има вратен овој мак само. Леле, мак само. Не јаде, живи саде зее. Сакаш да го земиме да го ставиме пред дома за доенчина? Ти, земај работите. Па земај, ајде, земај ти реков, земи го ова, на. Кај да го клам, тури го нарамо.